Znači ovako. Jedna, dve, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanaest, dvanaest testova da stalo. Među koji ima četiri dijagnoze. Ovako, znači maslato го користам не дека на 6 месеци веќе. 5-6 месеци, 5 и пол месеци го користам. Затоа што пробав со конвенционални некои лекови што ме ги даваа. Прво, некои лекови не сакам да ги примам, затоа што сметам нека ризикот е многу поголем него бенефициите кои што би можел да ги имам. Друго, решив што едноставно еднаш кога пробам со маслото, затоа што и они сами на трибините рекоа кога се прави значи од Министерството за здравство дека за невропатска болка помага многу и дека ќе се пропишува за невропатска болка, решив да пробам. И страшно подобрување имаше, значи инстантно од првиот пат кога пробав и делува многу добро кај мене. Со тоа што можам нормално да функционирам, немам болка, значи можам нормално да се движам, да лежам, а претходно не можев значи да воопшто значи од сабајле, поготово од станување, имам страшни болки. Не можев никаково лежачка позиција да седам, значи мора постојано да бидам во движење, само движење и вежби ми помага, значи, али вежбите траја саат време, пример, значи, кај направам склекове и чучниви и такви работи, саат време ми беше подобро, ама не може човек носов да вежба, мислам, постојано да вежба, така да, во принцип, едноставно, како една алтернатива решив да ја пробам, да видам дали ќе помогне и помага и си продолжив да ја користам, без разлика на нелегалноста, да речем, во моментот што е. Вака се марихуаната, и понатаму ќе се смета како дрога, како и многу други хемикали и медикаменти, кои што се и дрога, и лекови. Жал ми е, немаше такви дебати на кои што ќе учествуваат луѓе кои што го разбираат проблемот. Добив впечаток дека и мислењето на колегите доктори, кои што имаат на некаков начин допирна точка со овој проблем, дека е поделен. Има такви колеги кои што се априори против да се легализира или да се употребува. Има такви кои што сметаат, како мене, дека треба да се направат дополнителни клинички изследувања со кои што ние ќе добиеме дополнителни податоци и научни докази, кои што ќе се базираат врз основа на релевантни студии и на статистички релевантни резултати, од кои што ние би можеле да извлечеме релевантни заклучоци дека тие екстракти помагаат кај одредено заболување. Министерството за здравство организирало само две дебати поврзани со овој закон и притоа морам да нагласам дека тие јавни дебати не беа врз на повик официјален до Сдруженијата на граѓани да учествуваат, например, ние како ХОПС никогаш не добивме покана. Ние за тие дебати дознахме отколку тие веќе помина. Никогаш не бевме изконтактирани, ниту ние, ниту пак другите Сдруженија на граѓани да бидат поканети на нови јавни дебати. Така да сметам дека тие беа организирани само да се каже дека било консултирани по широката јавност. Така да ние копираме закон од државата која најтазе пред нас легализираше и реално кај што немаат ништо решено ни самите во смисол на кој ќе препишува, како ќе препишува, какви ќе бидат дозите, кои дијагнози, значи кои индикации за кои индикации ќе се користи канабисот, значи ништо не е од тоа направено, само е донесен како закон дека окей, ние како држава подржуваме нели третирање со канабис. На почетокот кога почнав да го користам, беше подостапно маслото. Значи, има луѓе кои што по принцип кога се работи за маслото од канабис кај нас, може да се набави од два типа на луѓе според мене. Едниот тип на луѓе се луѓе кои што немаат финансиски интерес во целата работа, туку едноставно сакаат да помогнат на луѓе и го наплаќаат онаа колку што им е потребно да ги подмерат своите трошкови. Значи, а има и дилери кои што гледаат да заработат и кои што знаат и луѓе кои што немаат искуство со цените, со тоа како да дојдат до тоа, да прилично добро им наплатат, значи, за маслото. Кога почнав да го користам, беше подостапно.
цената се движеше од 35 евра максимум до 50 евра. Значи и тоа 50 евра беше во периоди кога немало. Сега во последно време цената е качена и на 60 евра. За регулирање на канабисот за медицинска употреба требаше да биде во посебен закон или па во рамките на законот за лекови, затоа што в конкретен случај ние вршиме регулирање на одреден тип на лек, а се регулира преку закон кој што е за забранети субстанции. Нито еден друг лек во Македонија не се регулира преку закон за контрол на опојни дроги. Затоа што вака повторно се стигматизира самиот лек. Работата е тоа дека е успешна, значи за тоа имаме више податоци, имаме и докази тука во Македонија, луѓе што се излечиле. Со тоа што нели никој не ги прифаќа тие зашто нели не се релевантни или се изолирани случаи. Или од една страна докторите викаат маслото секој втор го користи, а на клиника гледаме само малце подобрувања. Не спомнуваат дека маслото секој користи различно масло, кој како се снашол и дека тоа не е воопшто стандардизирано. И тој што се излечил најверојатно користел добро масло, тој што не се излечил или било касно, или користел и некој ѓубре што му го продале на црн пазар. Во доменот на истражувањата за лековитото дејство на екстрактите од канабис, мислам дека нема доволно релевантни статистички издржани клинички студии. Кога зборувам релевантни и контролирани, тоа треба да биде студија на поголема група на пациенти. Статистички да биде издржана, да биде релевантна, да биде со статистика потврдена, по кое што ние ќе добиеме резултати, од кои што ќе можеме да влечеме заклучоци. Е сега, кај луѓе кои што лечат симптоми, како на пример мултипла склероза, како кај мене невропатска болка, се употребуваат дози до зарнорис, може да е за нијанса повеќе. А кај луѓе што се болни од рак, значи тоа мора да се качи многу повеќе. Кај болни од рак, лекувањето треба да се направи со најмалку 60 грама од канабис. Од масло од канабис, извинувам. Со тоа што значи се почнува со полазно оторис, и во рокот 2 недели се пробува да се стигне до 1 мл. Што е 1 кубик. Тоа е прилично многу. Затоа што тука вакви дози во 1 кубик има сигурно 15 до 20 дози. Кога ќе се стигне до 1 кубик, се допива остатокот од 60 грама, колку е останато, значи до тогаш, колку е спиено до тогаш, остатокот се пие во милилитар на ден. После испивање на тие 60 грама или 60 кубика, 60 милилитра, се оди на тест да се види дали е намален ракот, дали е исчезнат и да се види дали има одејство. Упатства за употреба на маслото нема никаде во светот. Јас се обидов да најдам упатство по медицина базирана на докази. Како треба да го употребуваме? Затоа што ако се легализира и се пушти во широка употреба, ние како доктори треба да знаеме кој е патот и кој е начинот на кој што треба на нашите пациенти да го даваме. Тоа не постои. Меѓутоа, ако јас имам пациент кој што сметам дека треба да го третирам со масло канабис, или се договорам со мојот пациент да го третирам, за сите последици, несакани дејства, нус ефекти, јас одговарам, затоа што јас го препишувам. Ги користам лековите, затоа што искрено не сакам утре да ме речат дека не сум користел конвенционална терапија, дека само со маслото сум се лекувал и така, затоа што гледам дека ептен се аводира на тоа, дека мора да се користи конвенционалната терапија. Иако пак ја кажам дека од лековите имав само минимално некое подобрување, главниот дел од болката си остане и не ја реши работата.